Она што може би сте го пропуштили од првиот дел на Урбан Так, ќе го пронајдете на нашите социјални мрежи, како на YouTube, така на Facebook и на Twitter и на Instagram и на секаде. Нашата официјална Twitter, односно Facebook адреса, ја гледате веќе на вашите екрани. Кликни лайк, затоа што твојот живот ќе биде подобар. Знам дека звучам како некоја политичка партија која пропагира нешто за време на избори. Јас ќе останам доследен на што е Урбан Так, а Урбан Так секогаш ги има најдобрите гости. Односно, за што станува збор? Темата ја постави дали во Македонија по новата година ќе блесне нова музичка звезда. Секој во Македонија мисли дека е звезда, но всушност никој не е. На крајот од денот звездите се наоѓаат на небото, а овдека сме сите луѓе. И не знам колку е добро да бидеш звезда, не знам дали се уште се држите кон овој став дека звездите се раѓаат или пак можеби се создаваат или како и да е, патетики. Е, денес имаме супер гости, е од нив Тамара Ангеловска. Добре ден. Добре ден, ајде. Вака фина културна стокмена. Стокмена. Секогаш. Секогаш. Што значи тоа секогаш? Секогаш сум културна стокмена, фина, паметна. Добро, да не биде нешто друго, да не сме се сватиле погрешно. Не, Тамара, вата. И Дејан Велевски. Добре, дали за тебе? За тебе нема аплоз, брат, не си женски шатр. Расположен? Целиот топ аплоз за неа. Доби аплоз, Тамара, ке доби е погласа. Расположени, нерасположени, како сте, зошто сте и што правите после снимањето на спотот? Еве. После снимање на спотот пиеме кафе, секогаш сме расположени. Како? Што пиете? Кафе. Уште една, што пиете? Пиеме кафе. Уште една, што пиете? Пиеме кафе. Што пиете? Кафе. Лимонада. Лимонада. Не. Не пием лимонада. I don't know. Okay. Како се пробива спотот кој ќе го видиме, еве молам спотот во две коцки да го видиме. Како се пробива? Спотот се пробива супер. Сега за сега за два дена имаме 4 и мислам дека ќе доживее голем успех во Македонија, се надевам. Така. Задоволен ден на тоа што го гледаш, како се представи ти во него? Спотот од спотот сум презадоволен. Испадна над очекувањата. Од пеачката уште. Од пеачката уште поише, нормално. Добро, добро. Дали секогаш е Тамара вака, бидејќи ти претпоставувам дека познаваш малку повеќе од мене, чекај лаве да се поместам, се наместам ја да видам во склад со дали Тамара е секогаш вака само бендисана од кога ти ја познаваш? Од кога ја познавам, да, и е многу позитивна и секогаш е насмеена. Ај насмеена што? Не, не. Не знам, не знам да се смеам, мислам не ми стои насмевка со зад. Добро, да тоа така се смеа со карамелот. Да. Колку често одбираш, какви бои одбираш за твоите усни, кога веќе не се спееш што заби? Најчесто виолетова боја, црвена боја, најчесто така по... Приметливи. Да, по приметливи боја. Ај види го спотот сега до тебе. Ајде. Малце поназад те молам, немој така да ми го... Е, така. Му баа сум била на камера, знаеш? Ле. Ова ми се, мене ми се допаѓа. Хубава сум живо, да знаете само. Да, ја потврдувам за тоа, дефинитивно. Тука нема дилема. Кога работеше Джубокс продукција, така. Монтажа на Шпатим Амети, позов да Шпатим. И од финалниот производ, навистина, задоволна или незадоволна? Можеш ли подобро, не можеш ли подобро? Па, со оглед на тоа што спотот е сработен за 10 дена, спотот е перфектен и многу сум задоволна. И сега во февруари спремаме на спот. Опа, зошто пред нова година спот? Па, бидејќи сакав да искочи на мојот 18-ти роден ден. Тоа го имав зацртано веќе 3 години назад. Наполни 18? Да. Леле, дај да те гушнам, дојди. Чим си наполнила да те гушнам одма? Готово полнолетна сум. Виш. Готово полнолетна. Два сега, значи, пушење, пиење, дрогирање, се е дозволено. Све. Дејан, ќе ја поддржиш ли во тоа? Не, никако. Не во некој работи не. Не знам. Во кој да? Во однос на кариерата да продолжи, понатака како што тргнало до сега. Одлично јоди, но во тоа пушење, дрогирање не. Добро. Ја не пропагирам ништо, јас само прашувам. Така. При тоа, дали продолжи со работка со Тамара, од кога подобро ја запознавак? Апсолутно, да. Ако сака она да продолжиме, секако. Чест и задоволство ми било со неа да се работи. Чекај, ама јас не кажав за каква соработка, јас го скратив прашање. Опа. Ајде, повели, се извинувам. Не, повели, за каква соработка зборуваш ти? Професионално. Професионално. Приватно дружење може би на кафе. Може би зошто кафе ќе има денес. Да. Каде за нова година? За нова година во Струга. Па во Струга 10 години не слават на плоштат. Нема на плоштат. Што ќе правиш ти во дискотека? Опа. Деа?
Јас се уште не знам. Иако имам уште 7-8 дена до новата година, се уште не знам. Има неколку понуди. Ти го земам со мене. Тоа сега да кажам, купувај го, кофер и готово. Добро, предлагам да го погледнеме целиот спот и да се вратиме назад да го искоментираме за да можеме да преминеме на останатите теми што ги имаме. Може? Може, може. Ајде, режија. Пуштај лабе спотот да гледаме ние. Цело сум. Барам начин да те вратам, нема веќе што да искупам. Реков, прости ми што не верувам. Страф од љубов, страф од себе, мислев дека не те познавам. Сгрешив мил мој, ебе признавам. Немој, не оди те молам, остани од нас без глас. Ке останат само спомени се. Барам начин да го вратам време, то што така помина, без да смени да излекува. Како спотот, дечки? Ми се допаѓа? Мене ми се допаѓа. Финален производ завршен. Знам дека било макутроп на снимањето, како што ги добив моите последни информации кои стигна од терен. Од терен, како Драчевчанецо, Тохрицо. И реално, дали би променили нешто, бидејќи секогаш можеме да се најдеме мани од типот на дебел сум, слаб сум, кадаров не ми се свиѓа, обликата е лоша. Да, мислам дека во Пустанот сум многу дебела. Не, не, напротив, ја мислам дека се е во ред, се е секако секогаш може подобро, но мислам дека е супер. Добро. И не е дебело. Добро, а за тебе нешто вака? Немам забелешки. Ништо. Па, не. Он е перфектен. Не, далеко барем, перфектен. Барем, он мисли така. Што е перфектен? Ништо. Јасни се. Ме, реков, ти така мислиш. Јас не мислам така. Што му фали? Што му фали? Малце да биде така по-комуникативен, малце... Што кој е кога дојде од студиот, кога влезе, не престана да збори, како комуникативен не, па не знам, мене ми е досаден малце. Не ми прашам муабет. Па добро, снимаш она како да и правам муабет кога снимам. Значи, човекот е професионален. Извинувам јавно.
Не, тоа го сакам да го чујам. И сега сакаш да кажеш дека друг пат не би го земала како статист? Би го земала сега. Е, па, зошто ама го рубаш? Споредно лога, се шалам. Вау! Ако не се шалиш, што ќе кажеш? Ај, вака, без шалење. Не, би го земала, би го земала. Зашто би го земала? Добро, за главна улога во спотот. Кажувај се целосно, ке ти ги извадам реченицата од контекст, постам се чудите сите што ги. Добро, извини. Добро. Ако кажам дека композицијата и спотот не идат заедно, ке ме поверуваш? Не. Виктор? Ало? Идат ли заедно композицијата и спотот? Па, со оглед на тоа, мислам дека е во ред, да. Мислам дека добро. Како оваа твојава работа, ај со тебе малку да почнеме околу тоа, ти што правиш во животот, ти што правиш? Еве, се занимаваш само со моделството, чим се појавуваш на спот. Да. При тоа, верувам дека кариерата ја градиш, тоест тоа ти е хоби, колку што дозна. Така. Со само друго се занимаваш, кој ќе биде крајниот епилог? Еве, поминуваат години, бе, немало останеш вечно млад. Нормално, така е. Што тогаш? Па зависи, ќе видиме со тек на времето. Никогаш не се знае. Добро, би продолжил ли со ова? Нормално, да. Снимањето на Тамара, пример. Снимањето со Тамара? Ти други сцени, освен овие што ги гледаме ние. Па, имаш доста други сцени. Ми се допадна снимањето и би продолжил, да. Сега. Посебно со Тамара. Еле, Тамара, доста се гледа. Си знафа ли? Слаба си, по Богу. Не сум слаба. Уште 4, значи уште 4 кила дославен таман ќе бедам. Кој ти кажа така? Јас. А кој ти кажа ја дека нема потреба? Па добро, ме тешиш ти. Значи, ако му дуеш минус 4 кила, многу ти треба. Добро, уште 2. 18 години, тоа значи дека време е да почнеш со нешто посериозно. Така е. Што што? Па да почнам да градам кариерата. Сериозно. Да. Тоа беше несериозно, но сега не ми изгледаше така. Па добро, ама... Фала ти, ама мислам дека може уште по-добре. Как си композиција от сега? Сакам трап песни, сакам модерно, не сакам нешто клише, како 90%. Теле, више нема да пееш за љубовта, нели? Не. Yes! Па нема да пеам за љубовта, пошто не сум заљубена. Само еднаш до сега сум била, пред 2 години и толку. Ти се јавувавме во живо од летна тераса. Лете, молам. Те молам. Не молам. Не те молам. Не, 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 цензура. Ти се во една тераса доле кога се скара со дечкото и поради мене по. Не знам. Не ќе да коментирам за тоа. Реално тоа не ми беше врска. Океј. Повеќе тоа не. Добро, не нема да коментирам. Тоа беше врска некако. Така нешто. Детска љубов. Детска љубов. Е сега сериозна љубов ќе се најдеш во брзо време. Се надеваме. Кој претендира да биде твоја љубов? Не знам. Не откривам ништо. Леле, кога ми кажа некој, не знам. Добро, што знаеш? Не знам, не знам што знам. Ништо не знам. Значи, јас треба да... Нова година струга, нова година не знам. Добро. По дома ги гледате вашите, вака, семени муабет могу да почнем. Да, редовно си седам со моите, секој вечер си пиеме кафенце, си правиме муабет, како сме го поминали ден. Сукле дека, еве, не само вас, туку и мојата кариера, иако трае некои си 7 години во новинарството и медиумите, реално се уште сметам дека растам и дека се развивам и дека туку сега почнувам да ја градам. Сте имали ли некојаш вие пречки, за да успеете во она што сакате да го стварите? Која е вашата цел сушност? Или твојата каже да бидам посериозна, да изградам кариера, да станам звезда, затоа и буквално темата ја поставивме како дали во Македонија по нова година ќе биде нова звезда, бидејќи не застасуваат. Виктор, претпоставам дека нема веќето да работиш во некоја компанија. Извинувам, за... Дејан. Извинувам, Дејан. Дејан, извини, моја грешка. Вилевски беше? Така. Да. Па затоа Виктор Вилевски исто ми. Просим. Ако. Значи не беше наверно. И да беше наверно кај простиш. Исто и кај тебе да кажам дека претпоставам дека нема веќе да работиш во некои компанији таму, туку сакаш да почнеш да се искачуваш и ти на естрадата. Нема. Хајде таму. Што? Сакам да најпрво да завршам. Дали сте имале пречки? Па реално многу ми причало кога не знам луѓето ме коментирале не те бива за пеење вака така. Се ти доаѓало при срце при душа. Да, да, да. Бидејќи сум многу чувствителна и ми пречат такви коментари реално, ама се навикнав, да, се навикнав и ми дават мотив сега за уште повеќе работа и да видат тим докажам дека. Така. Да. Па зависи за кое поле ме прашуваш, за естрадата? Што професионално би правил? Значи професионално. Да помеја годиниве кога нели ќе заработиш и пари, не можеш да се храниш од професијата модел да бидеш. Така. Ама кога ќе најдеш која професија тебе највеќе ти одговара пред се,
И дали са тази професия, дали сакаш да бидеш на естрадата, не сакаш да бидеш на естрадата, дали сакаш да бидеш познат, не сакаш да бидеш... От що патиш? Основно патиш, позитивно. Патиш, що знам патене. Мислам, пробував да изграм кариера в футболот, но не успеав. И може би от това, као патам, но още съм редовен. Да, спортски съм активен много. За моделство не знам, зависи. Зависи како ќе се одвиваат много други работи. Моментално сум си работам друго, ова како што кажа, да, сосема трето, ова како што кажа како хоби. Па ќе видиме со тек на време. Добро, и она што ме ми остави впечаток, като се имавме неколку модели кои порано биле футболери. Дали ако не успееш да бидеш футболер, станеш модел? Ох, тоа не знам. Реално се прашуваме, нема. Не знам, не знам, но вистина тоа така се случува спонтанно, нали ти кажам како хоби. Па ќе видиме. Мада со спортот не раскрстувам уште, се уште сум активен. Добро. Тамара, не коментира за љубовта, не кажа за семејството, не кажа за песните, не кажа што планираш, зашто планираш, не кажа каде за нова година. Има ли нешто што не ми кажа? Нешто? Дека сега во септември, мислам, 2017, ќе почнам на студии во Виена. Ќе се селиш и ти? Нема, ќе се враќам секоја недела скоро, да, ама... Секоја недела? Да. А ти изгледа, имаш пари. Така ми личи мене ово. За шетање на така налака. Нели, Виена, па ќе се враќам секоја недела, викам се ќе оди таму, разбираш што ќе залази. После 2-3 месеци? Да бе. Ама секоја недела. А кој ќе гради тука кариера? Зошто не ја градиш кариерата таму? Па, не знам, не ми е предизвик Виена за градање кариера, бидејќи таму претежно превладува класична музика и... Добро, ќе направиш нешто ново. И кај нас претежно превладува турбо фолк, па ти правиш забава. Па добро, ама сепак. Сепак тук? На, да. На домашна класа е најава. Ако би можеш да промениш нешто во овие 5 секунди, што би променил? От оние сите работи што се случувале порано, а не се сакава да се случуваат, или от оние работи што не ти се случувале, а сакаш да ти се случуваат? Да. Сакам 90% од бившите да ги снема. Вау! Како ќе дојде тоа? За мртвите се најдобро. Не реков такво нешто. Под мојот живот, мисля под мојот живот. Под мојот живот да ги снема. Онака, да се живи и здрави. Не се да изкажува. Покажувам јас цела реченица. Да се живи и здрави, вака. Ништо лошо не мисля. Добро. Дали мислиш дека можеш да станеш звезда за токму и за само една година? Еве, кажа да сега се вртеше како што се вртеше, се пробиваше како што се пробиваше. Не е дека те немало по медиумите, имало многу повеќе од оние звезди кои така нас со 30-тина години кариера. Дали мислиш дека токму сега ќе дојде некој преокрет да во оваа година па ти бидеш не може би над нив, ама еве да ги достигнеш нив. Затоа што не само што те гледаме, туку имаш секогаш што да кажеш, секогаш интересно. Па мислам дека можам да бидам со тоа што ќе направам и други песни, дека може да станат хитови, бидејќи имат потенцијал песните за да станат хитови. Би го променила ли тимот за работа? Не. Мислам дека целосно си останува истиот тим, бидејќи од сите сум презадоволна. Оно што е забележително кај вас, условно, младите пејачи, млади по години само, е дека се дружите многу повеќе од тоа што се дружи нашата цела естрада заедно. Типот на Каролина Гочева, Денка и сите заедно, тие се малце на страна, па може би дека и години се опрашање и обврски се, ама вие, младите пејачи повеќе останувате заедно, сплотени сте ти, Антонија Гиговски, комплет други кои ги имаме. Да. Значи, често можеме да видиме како се коментирате на статус, да видиме на улица и така натаму. Дали мислиш дека тоа е и некој си... дека тоа може да ти помогне за да го достигнеш успехот? Па мислам дека може бидејќи еве на пример Антонија спомна, си даваме целосна подршка една на друга и мислам дека тоа е сосема доволно за да и двете достигнеме да. Како тече оваа работа кај вас? По това, во твоето хоби, ајде, моделството да кажам. Бидејќи модели можеме со лопата да линиме посебно за поспотови така натаму. Конкретно? Конкретно како тече соработката меѓу вас? Еве, треба кај Тамара некој да дојде на спот. Се тепате ли кој да дојде или се давате, не знам, предност, бидејќи се иде се преку кастинг, дали се кажувате, има кастинг врат, ке идеш? Да, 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 си помагаме, нормално. Нормално, се шири тоа. Како и да е се шири, но сепак останува на нив, они да одлучат кој ќе го одберат. И тука нема лутиш, нормално. Да. Специфична работа, добро, како не ви е странно се облекувате по спот? Па, зависи. Зависи. Ете, зашто се настинат?
Така е, малко ти да знаеш дека е настина. Но за да биде спотот кој што треба. И после ти почна по него да плукаш, а тој се соблекол за тебе, не, за да биде спотот убаво. Не, ништо не кажав, ја слушав за него, срцка ми е. Со спот си беше топ, само кажав некој маника, него што ми смета, а ти што мислам дека треба ги промени. Ај ке скоментирав нешто, ама најдеш. Бидејќи за мртвите се најдобро. Добро. Ке погледаме едно видео, за да преминеме и на останатата тема. Тој видео е од твоја композиција, преработка од албанска песна, зашто точно станува збор, каде беше настапот? Значи настапот, таа песна имам пеено и во Русија на фестивал, во Москва, во Турција, исто имам земено гран-при награда во Турција, во Русија имам земено втор лауреат со песната и на езерски бисер имам прв лауреат. Не знам после гран-при да е лауреат. Као, не знам прво место, еве. Добро. Оно што ми го кажа е дека наистина тешко да се достигне тој ритм на песната и тие високи тонови кои одлично се ги совладуваат. И плюс јазикот ми беше малце проблем бидејќи јас. Затоа ќе дискутираме дали имаме јазични бариери кои е прашање кариерата, дали секој од нас овде може да успее по без разлика на јазикот и така натаму така. Добро тоа. Ала, лабе, знам дека е хубаво, ама јас треба да доминирам малку. Хајде да погледнеме. Поминавме главниот дел, пак честитки за оваа композиција и оваа изведба. Јазични бариери, имаме кратко време за тоа. Јазични бариери, дали може би ќе се наслониш кон албанската естрада, затоа што знаеш дека успехот барем таму е гарантиран, затоа што е тешко да се пробиеш, но со сигурност го имаш ако си квалитетен како пејач. Така, мислам дека би можела да се пробиам и на албанската сцена. Не гледам никакви пречки, не ми смета ни двојазичност, баш напротив. Добро. Тамара, без кого не може овој спот да помина? Без, не знам. Без кого не можам јас, например? Во овој спот. А, во овој спот, без Дејан. Врти, случи, пек, пак се на мен. По дома? Па, зависи. Да или не? Да. Кој призна, по овому се прашта. Така е. А, нема тука што да се простува. Имам уште многу краток временски период, идни планови, кажавте, но затоа ме интересира дали може би пријателствата кои се градат е вака на снимање може да траат и да бидат долго трајни, да кажете, мислам, и оние вистински да. Мислам дека може да траат и да бидат долго трајни, зашто што лично имам пријатели од снимање што сме снимале, што сме се запознале и ден денес живееме, комуницираме, излагаме, се дружиме. Так. Све тоа нормално и мислам дека е добро.
Да, ја мислам дека бевме супер екипа и дека сите ќе си останеме така сплотени како што си бевме досега. Славеше роден без мене. Значи не ми дојде. Срам да ти. Не те поканив. Не те поканив. Еве јавно те викам утре славам роден ден во Иксо. После 12 часа. Чека, после 12. Готов полнолетна сум. Да? Значи не го прослави роден денот? Го прослави со промоцијата му уште еднаш. Мора пубо да се прослави. Нели ќе иде од Виена на така навака, па да. Може и во Савата. Брат, нема за нека сега. За мен и за тебе има. Се гледа дека има тез, има пари. Само кажав, не знам дали е така. Бидејќи толку ни е времето, ќе ви се благодарам за вашето гостување. Останете во студија, каде јавиме заедно емисијата. Одиме со реклами за Газман да не писка одгоре. Фала ти, Газман.